Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Општинскиот комитет од Македонска Каменица викендов се става во функција на промотор на новите мерки на Владата на Република Македонија наменети за младите. Имено со штанд пред граѓаните на Македонска Каменица ја промовираат мерката за гарантирано вработување на најдобрите 100 студенти веднаш по нивното завршување. Ќе ја промовираме мерката за гарантирано вработување на најдобрите 100 студенти веднаш по нивното завршување на факултетот. Мислиме и целосно даваме поддршка на оваа мерка, затоа што оваа мерка дава голем стимул за сите сегашни и идни студенти да се трудат и да постигнуваат одлични резултати. Истовремено би сакале да пофалиме мерката на ВМРО-ДПМНЕ која стана реалност, односно мерката за бесплатен превоз на студентите на државните универзитети, со што еден каменички студент, на пример, заштедува помеѓу 50 и 100 евра месечно. Во целост, Унијата на млади сили, како и граѓаните, младите граѓани на Македонска Каменица, даваат целосна поддршка на широкиот дијапазон на мерки на ВМРО-ДПМНЕ, кои се наменети за младите. Она што е вредно да се спомне е дека овие мерки не се паушални мерки, туку се мерки кои загарантирано и 100% се остваруваат. А кога сме кај младите, Унијата на млади сили од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Македонска Каменица спроведува уште една активност која се состои од изготвени материјали со распоредот на Европското првенство во фудбал. Истовремено би сакале да спомнеме дека заедно со оваа мерка која ја промовираме денеска, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Општинскиот комитет Македонска Каменица направи и распоред на натпреварите од Европското првенство и тој ќе биде исто така поделен на граѓаните на Македонска Каменица. Оваа акција на младите поддржувачи на ВМРО-ДПМНЕ од Македонска Каменица ќе трае до понеделник.